Две концертни претстави и повеќе од еден час музика и игра ќе исполни музичкото училиште „Боро Џони“ од Струмица на традиционалниот концерт „Под маски“. Со овој концерт традиционално почнува карневалскиот спектакл во Струмица, за кој се бара карта повеќе. Оваа година посебно сме радосни, бидејќи во четврток ќе се случи 15-то издање на концерт „Под маски“, со кој веќе 15-та година по ред започнува Струмички карневал. На концертот учествуваат сите наши ученици, тоа се 343 ученици, сите ќе бидат маскирани. Концертот се состои од 12 точки. На концертот публиката ќе ја прошетаме малку низ светот, за да на крај се вратиме во нашиот звезден град Струмица. Рачно изработените маски, но и сценографијата вклучуваат многучасовна работа на вработените во училиштето, со што целиот процес добива и личен печат на креативност и карневалска љубов. Оваа година посебноста на карневалот прво е во маските. Оваа година имам изработено многу посебни маски, невидени досега на нашите концерти. Концертот е насловен „Низ светот до Шехерград у Струмџа“. Струмичани, тоа го, се надевам дека го разбираат отприлика насловот на концертот. И на крајот на концертот, посебното оваа година е што и публиката ќе има улога во концертот. По концертот „Под маски“, во петок е големиот маскен бал. Сабота е резервирана за главното карневалско дефиле, а недела на Прочка се одржува детскиот карневал.